Добро вечер. Сега можам комото да кажам добро вечер. Добро вечер, вечер, добро вечер. Вечер на сите. Да. Добро дојдовте. Ова е последно издание во студио, во живо и последно издание на Трајче. На Трајче, да. Од 30-ти натака се селиме во неколку градови низ Македонија. Фудбалманија шоу се сели во Струмица, Битола, Тетово, ако сгрешам некој град, нека ми извинат. Може и Охрид да беше тука во опција. И Скопје, и при крајот, полуфинале, финале ќе бидеме на Плоштад овде во Скопје. Што толку сме возбудени заради рубриката што ја отворивме жонглирање на глава? Да. И има еден клип, само да видиме, сега треба да стигне кај да е. Некој се потрудил баш. Да. После ќе ги прегледаме. Се извинувам, не сме во униформи денеска во дресови. Ако. Не сме во униформи во дресови, ама имам мојата стаја за перење. И ја исто. Ама знаеш зашто е работа? И уште не ми е перење, немам пуштено шарени одамна. А, да. Ти заедно ги пушташ? Не, рековме дека ќе облечеме повторно дресови кога ќе почне директорите телефони да даваат. Ле, сега ле, пак е вика, тебе ги, па зборат за телефони. Па не може више ова, па ги молиме 20 дена, сите чекаат телефони, они само мајци, па дај мал се опушите десет. Ама не, мора мајци... Мора мајци во финале, ќе идеме со телефони. Абе, финале треба телефони од тие најскапите. Сега збориме за овие. Ама чекај, сега ако дадеме телефон во финале, ќе треба акции да даваме више. Акции од телефон. А по една акција, добро. По 9-10 акција. Добро, да, ништо страшно што. Слушај, значи шарено немам пуштано. Кога ќе пуштам шарено, извинете од организација, тогаш ќе може мајчката. Ваква или па никој нака може да ми поземи мајчка. Кажи ми никој нака ќе се јави сигурно. Како бе не ми текна да поземам да. Нака мајчка. Е, знаеш дека дома не сме да ми писне жена за шарени за бели. Кога ќе кажам не ми меша шарени белјалишта. Па добро, јас сум газда во куќа. Нормално. И јас си постелам да не ми пипа, да не ми се меша. Ја не идам да ми се меша маја, пошто ја сите ги ставам одеднаш и си ги перам. Така да. И после сите ти се слични. После се сите шарени. После сите ти се иста боја. Чекај да видиме само на Футбол Манија кај се една рубрика што отворивме, еротските мини. А, еве го. Јордан Смилески. Па, пишал нешто. Чекај да видиме, ова е Ала Златко Калински поезија. А, убаво. Ама ова изгледа, он го составил сам. Ајде да видиме. И започна второто полувреме, играчите почна... Играат со нозете како недобрите играчи на Оро во светот. Свирежот на судијата беше толку гласен и немилосрден како недобриот виолинист во Италија. И, драги гледачи, тоа беше се за денес како конечен резултат 2-0. Првото полувреме беше сиромашно како сватба на еден влав, додека пак во второто полувреме кумот, капитенот, попушти и даде два гола. Се потрудил максимално. Значи, Јордан Смилески се потрудил секоја чест. И мислам дека заслужува награда те овој... Топка, ја пак ги речев телефон. Топка да даде, чек се, не знам, без режија речев за вас. А све на Т ти иде, тебе све на телефон. На Т, топка телефон. Ама да, не телефон, ама мојот телефон ке го даде. Топка телефон, све исто. Чекай, мафтаат од режија, може топка? Па не ли се фалевте, 100 топки сте имали. Добро, за Јордан Смилески пишете топка. Браво бе, Јордан. Браво, Јордане, браво. Е, драги, значи, ова е предлогот што го зборев минатата емисија, значи не да цитирате конкретната личност да ја цитирате, така, туку да смислите ваша е. Нешто ново. Значи види, свирежот на судијата беше толку гласен Одлично. И немилосрден како недобриот виолинист во Италија. А и она со прво полувреме со свадбата. Првото полувреме беше сиромашно како свадба на еден влав. Браво. Не, он власите само ги бие лош глас така, не да, се они сиромаши, не. Не сиромашни, не, Вајда сака да каже не сиромашно, него. Не, они не се сиромаши, само не даваат. Не даваат, значи на свадба. Па знаеш како е на влашка свадба или на слава. Не. Е па вака, аке се разјадат гостите многу да јадат. Добре. И одма доаѓа газдата на свадба и вака прави: "Ајде, раце горе, ајде играме." Музика. Епа, да не јадат, да не јадат. Музика. Добре, знаеш, тоа што местело антена, три спрата куќа, значи они имаат сите се. Така е, бе, сите така се е. На позиција, сите се тоа интелектуални супер луѓе, пашата за така заедница. Е, така е. Ама, он место три спрата куќа, место антена, се лизнал и паѓа надоле. И како паѓа надоле и поминува покрај кујната на втори спрат. Да. И жена му прави ручек и он: "Жено, не прави ручек, ја дам у болница." Браво. Да не иде фира. А како повраќаш во? А како повраќал во? Само тешноста дискочи, браво. Да не иде фира ништо. Добре, тоа е све... Све е во интерес. Све е во интерес на напредокот. На напредокот и забавата. Да, да. Во интерес на забавата. Добро, пошто со забава. Е, одлично. Ова многу ми се свиѓа. Јордан Смилески. Никој нака вика, кога ќе дојдите во Битола, ќе ви познаеме мајчки. А, значи никој нака е битолченец, браво. Да.
Толченец, Јордан, чекай да видим што имаме друго. Некој пишал, па цитира Златко Кнински, тоа нема да го... Некој направил као мени за јадење. Од имињата на играчите малци ги сменил. Гулаши, гулаш, бадел, бадел, дине, диња, лила, липа, салата, салата, баша, каша, джумбер, джумбер, штох, топ, джумбер, брейди, бренди, кин, джин, жињак, винјак. Да. За тебе на мајчка. Мајчка, да, што се потрудил. Али сега ми текна дефинитивно најоригинално име. Вчера случајно приметив, пошто нели игра Белгија и Словачка. И за словаците во второ време влегува играчот Салата. Меѓутоа, дали знаеш што видов како му било името? А. Па нема да веруваш кога ти кажам. Корнел Салата. Па тоа е нешто не виде. Значи Корнел Салата. Па ја викам зашто Корнел може ли да бере? Па не бе, нека земе ноже. Бе. Нож нека из... не, набере. Има крадено, тоа се краде. Има краде Корнел, значи Корнел Салата, значи иде по комши. Не, и мајка му викала: "Оди ви искорнија на салата од кој ви вакво име ретко се стварно, значи". Тој знае ли како се вика ствари, пошто на нивниот јазик тоа не значи. Не, не, на нивниот не значи, ама на нашиот јазик е дефинитивно најако. Корнел Салата. Корнел Салата, замисли. Череше се од корен кореш. А замисли да не корнел. Салата се од мајка делеш. Не бе, тоа е крадено, бе. Крадено, како мишите искорнија. Одлично, одлично, одлично. Корнел е братучет на Скубел Салата. На Скубел, да. На Скубел. Скубел. Француски наци, Скубел. Скубел. Се на YouTube, ајде видиме. Тука ли сте? Тука се Марко, Љупка, некој о МКД видео. Иташ Љупка, Марко, Тасе, добро тука се. Добро, чека да видиме друга рубрика, жонглирање на глава, не може да го отвориме. Абе, јас го пратив. Дали има жонглирање, па веќе некој жонглирал, мајку. Не бе, јас сум ти таква скапаница за техника. Добро. А, еве го, сега ќе го најдеме клипчето. Браво бе. Ники Петрески изгледа исто. Еве го, Ники Петрески го има пратено. Ники Петрески. Добро. Може ли еден зум да направиме овде, камера број 3? Еве, на лице место. Ники Петрески. Дали ќе биде, ама да видиме колку прво наприл. Ако наприл многу поише, значи... Са ќе биде. Еве. Заслужува да добија награда на буквата Т. Еве го, дали се гледа таму? Овој фудбалер или што е работал? По добро, сите деца тренираат игра, знаеш како е пред зграда, пред мало, во населба. Ја гледам, пошто телевизоров тука нешто не ни е, не ни функционира, гледам у режија, али гледам дека одлично жонглира. Да. Еве го уште, уште не му паднала. Запалете го нашиот монитор, ке ве мола. На лупе стаја на видеото. На лупе стаја на видеото? Значи уште не му... А видеото вика дека е на луп ставено. А, уште не му паднало тоа гледа. Не бе, не е на луп ставено бе. Па ќе ни помине емисијата со Ники. Знаеш колку, знаете колку пати удру? 90 пати. 90. А, браво, тука прекинув. 90 пати, еве. Еве тука заврши. Оу, секоја чест. Нека не, нека пати, не ни се лута директорите, али мислам дека не, вака ќе направиме. Една убава за да не заврши заслужува. Тука игра, да, играта, да, не, да. Вака ќе направиме. За да не заврши тука играта. Ние ќе му поделиме топка подарок. Добро. Може така да направиме. Кајне маркерот да ја потпишеме. Значи, сега за сега добива топка. Да. А до финале, до 10 јуни. Кој ќе направи повеќе од 90, го добива телефонот. Може да, да подобро. Може, да. Може. Може така. Режија, може така. Организа, еј па стискаат раменици, дека да, не знаеме ние. Не е до како нас. Како ќе ни каже директор, да, не така? Не е до нас. Абе да. Кажете, вака и вака е. Еј мајку. А фала за монитор, фала лепо. Е. Видели Ники Петрески секоја чест. Браво. 90 пати. Браво. Ја 90 пати. Абе немој, немој да се поценуваш. Ти за 12 сата абе, научи 10. Што су? Значи, ако бев малце поупорен за 2-3 дена ќе беше како Ники. Леле, Ники што направил. Чека да видиме Јордан Смилески што ја напиша поезијата. Браво, вика дека од Штип може ли некој друг да ја подигне на, да ги подигне наградите па во множина. Да. Братче, не се награди. Да. Еве две маички се. Да, да. Па не он дека вика награди, тоа мисли сега камионче ке треба да изнајми, да, па се ама вика. Ако доаѓа од Штип, нека донесат и некоја пастрамајлија. Значи, пастрамајлија. Кој што сме на диета. Е, да, а диетална една. Знаеш каква пастрамајлија? Пастрамајлија зеро. Зеро. Без ништо. Па, не, не, пастрамајлија зеро калории, као, зеро калории, да, сокови, да, зеро. Да, да. Пастрамајлија лайт, ребро лайт. Ребро, лайт. Ребро лайт нека стави. Ребро у фурна лайт. По едно ребро лайт. Не се секире ќе ве Јордан ќе ве контактираат од организација за маичките, еве две маички за тебе и за девојка.
Трајчен најдов. Испратив клип на страната, ама текстот, ама само текстот е објавен. Еве го клипот. Сега само да го прегледам јас клипот. Добро. Само да. А до тогаш ние ќе отвориме темата. Видели денеска Италија? Така се оди, бе. Не, види, леже, значи италијаните си го имаат тој такмичарски дух. Оваа репрезентација на Шпанија покажа уште еднаш дека више е при залесна кариера. Исто разочара и пред две години на светско. Истото им се случи и сега, така да мислам дека Делбоски или било кој што ќе дојде утре ќе мора да ја реновират комплетната екипа, затоа да. Што види, играчите се презаситени, Сашко. Два пати беа европски, еднаш светски. Веројатно е тоа проблем. Не е ова правата Шпанија. Италија си тепа заслужено. Оној нивни стил, борбеност, такмичарски дух, желба голема. Така да најзаслужено си тепа секоја чест. Меѓутоа сега имаа страшен противник во четвртфинале, им доаѓа Германија. Со Германија се? Е, ако успеат Германија да ја поминат, тоа ќе биде стварно веќе тешко нашата прогноза. Не, добро, нема тешко, фудбал е. Али Германија. Да, тоа се види и денеска дека не е баш тешко, е 2:0 дури. Али Германија ги има оние карактеристики што им фалеа сега на Шпанија. Упорност, трка, залагање, борбеност. Да немаше адреналин, они играа само бајка. Ама шпанците играа без адреналин. Да. Првиот гол е апсолутно грешка на голманот Де Геа, кој еден сериозен голман не смее ваква топка да пропушта. Како што рековте, Дрежа, извини да. Видеото е спремно. Кој е видео? Тоа што го бараше пред тоа што го барав? Да, да, да. Не бе, тука се нема гале. Еве го Трајчен најдов. Ја го најдов. Тоа е Трајчен најдов. Го најде најдов. Епа најде најдов. Чека, еве вака. Камера ако тројка ако може. Трајчен најдов жонглира во вода, бе. О, браво. Што е работа со Трајчен, не разбирам. Види. Значи ова е 2011-та. Повој до сега колку пати ќе жонглира? Последен пат значи, вакво Трајчен нешто... најдов, извини. Последен пат имам вакво нешто видено кога бевте на престава со Фоки. Ајде, ова е компјутерски нешто монтирано. Ова да, веродостојна стапи мора Трајче, браво. Ако ова не е намонтирано, браво. Не, бе, ова е компјутерска монтажа, ова е CGI. Не замисли Ајкула да се појави во меѓувреме. А лап, топката. Да, па топката ќе лапне, него не сигурно. Ти да одлабока, тоа ќе се удави. Еј. Јас сум Острумица, како да ја подигнам наградата? Ќе ве контактираат од организација. Не се сеќавате, па вие, ќе се подигне, не е многу тешка. Може Бојан Станојевич топка носат лубеници со камионите. Ќе протнеме тука. Искомбинираме нешто. Ладна топка ќе добиеш, да знаеш. Еве кај мене у Капиш да се има 3-4 камиони што носат стално од Струмица со лубеници се. Вруќа. Да, ќе ја испратим од моите краишта. Чекаш, како кажа од Струмица, баба? Не, не, татко ми е Струмичан. Па да, баба. Како викала баба ти? Апки земсиак. Синко, ја земисим мрвкичка. Мрвкичка. И ја на мајка ми викаме, мамо, шо ми вика баба ми? Апни си мрвкичка. Апни си мрвкичка, тоа да ти било парче мевце, они така викале. Ама ја дете не знаев. Ама полека, полека ги... А чекај, што беше Свети Николе? А Свети Николе имаше еден интересен израз за ние што играме тука во Скопје джамли. Ага. Они викаат колубајчиња. А, ке играме колубајчиња. Да, ајде идеме да играме колубајчиња. Ја се ја чутам, викам, што да играме? Ај колубајчиња ги играме. Така а ти да... футболер викаш сега да. Кога ќе им влезам на... Не, овако бев малешо. Али многу помал. Така да сите краишта си имаат интересни... Па на Кумановски, джамли се вика Соде. Ке играме ли Соде? Соде. А чекај, укратово како ги вика? Шаренки. Шаренки. Да, ке играме ли Шаренки? А Картал... Е, пушти маркер. Опа! А Картал како викаат? Ја па Картал у Куманово, како викаат? Картал, што беше? Картал у Скопје, оној голем, големана. Големана джамли. Валька. Абе, не сме нормални у Кумана. Абе, знаеш ти Куманово колку мут диалекте? Е, браво, браво. Сега ги не кажа. Значи, сол е солта, таа сол, женски род. Таа сол, да. На Кумановски е машки род. Дај ми га сол, тај сол. Дај ми га тај сол, да. Да. После, ноќ, нели е ноќта? Таа ноќ, оваа ноќ, цела ноќ на Кумановски е исто машки род. Цел ноќ, овој ноќ. Иначе, па малци и кумановска жичка. Значи, баба ми на мајка ми, мајка била родена во Кокошиња, тоа е Кумановско. Кокошиња, да. Кокошиња е на граница, тачно. Така е, меѓу Свети Николи и Куманово. Мајка ми е во Павлешенци родена. Баре. Така да имаме некој да не имаме некој роднинска врска ти, знаеш? Па може нека си знае можно. Преку 9 тоа кисела вода. А на Кумановски знаеш што е најоткачено? Која е најголема аномалија? Оваквото врата. Знаеш дека врата не е ни женски род, ни машки, и што е најстрашно, врата нема еднина, него е само множина. Да. Затвори ги врата, као да се у старце 5 минимум. Да.
затвори ги врата. И дојде ли со кола, да ги паркирам кола, као богаташи, знаеш, као по пет коли дина. Па на некој Кумановец му дошол Србин у гости и го гледа Србинов дека пријателот ме е нервозен. Овој го поправа тушот у веце. Што е, вика, пријателе, шта си нервозен? Ајде, каже, покварио ми се туш. Овој вика, када? Абе, не када, вика, туш, вика. Када? Када? Када, вика, не бе када, туш, вика, ми се покварио. Кај нас е исто смешно за кога. За кога на литературно е за време, кога, утре или задутре. А на Кумановски за кога е за кого. А за кого? За кога, као српски. И за кога е тука јако... Има многу диалекти и мене ми се допаѓа тоа. Ние по Кумановски до Гевгелија не може да се разбереме. Не, не, али убави диалекти, гевгеличански, кавадеречки, неготински, то. Струмички не ли ти звучи малце како италијански? А имаат некоја... Кој интеретрат, темитири, дек стили, три тамши. Има меко, меко нешто у изговора, да. Знаеш ли која ствари која е најиталијански? Охридски. Море, моќоре. А, да. Чово на дрва. А, тоа е, чово заструга. Чово дам на дрва. Да, да, да. Чово на дрва. Море, моќоре. И чекай, како беше италијанско? Море, моќоре. А, чедикла. Знаеш што е чедикла? Не знам. Каде ги ставам? Каде ги кладам? Чедикла, мама, чедикла. А бе скроз италијани се ти. Да, да, имаат италијански наглас дефинитивно. Чекај, што гледаме денеска? А ова е топката потпишана за Ники. За не за Ники? За Ники беше? Да, да, за Ники. Се извинувам, вишо ги. Мајцата е за Мајца доби Најдов. Што жонглираше во Трајче Најдов во вода што жонглира и заедно сите се во трката. За поголемиот подарок, тоа е најголемиот подарок, што ќе го поделиме во финале на 10 јуни. А само да видиме, други пораки немаме. После ќе прегледаме на полувреме во другите рубрики што имаме. Да. Поздрави и честитки. Да, да, да. А денес ќе имаме Англија, Исланд. Исланд. Исланд полуаматерска лига. Да го поздравиме Горас, веројатно ќе навива за своите рибари. За своите рибари, да, да. Горас навива за рибарите. По мене, еве да кажам, малце да се уозбилам, значи Англија е апсолутен фаворит, но тоа не значи дека Исланд нема да има своји шанси. Покажа дека се цврста екипа. Така да ќе видиме. Англија е сепак фаворит и ја очекувам да победат. Да, ама не се нешто во најдобра форма. Некако... Не брилираат, не играат најдобро, меѓутоа сепак имаат полесен противник и би требало да поминат. Да. Реално. Има интересно име во Исланд. Тоа е најверојатно некој татко турчин, мајка од Исланд. Сиктерсон. Сиктерсон, да. Сиктерсон, да. Сиктерсон, али ова само да видам имаме нови. Имаше многу интересни презимиња ова европско првенство, дефинитивно. Да. Тоа не е хит од секојаш ме. Само да видам. Андреј Андреев упорно постира. Андреј, не се мачи, тоа се сепак цитати од легендарната личност, така да нема да ги земеме во обзор. Само да видиме овде од другиве рубрики. Кој е видео, братче? Нешто ми кажа таму во... Абе, не можам без телефон, абе. А тоа ли клипче? Е, вака, ке го видиме голгетерот. На лице место. На лице место, ама ке го видиме првин вистинскиот голгетер. Така, значи првин ке го видиме вистинскиот голгетер со најдобрите удари. Ама имаме една, да, имам една заедничка работа што мора да им ја кажеме на луѓето. Зашто сме станале голгетери ти во трето полувреме, а ја на градски? Е. Не има тренирано исти човек. Да, бе. Ванчо Трпевски. Ванчо Трпевски. Е, гледаш како до туркавме далеко. Е, па гледаш. Ти на Бугарите им имаш дајано гол? Против Бугарија имам играно како многу млад, влезено 15-20 минути со 18,5 години. Иначе имам играно против ЦСКА Софија, која е нивни најголем клуб, на една фантастична генерација Костадинов, Стоичков и така натака. На турнир во Франција имаме тепано победено 6-1, пет им дадов. Еј, бра. Значи, пет. Баш пет ги растури, буквално. Отвори, отвори. Црвена Звезда и ЦСКА Софија, да. Добра утаквица, добро одигравме, ја пет гола дадов, ми се отвори небото, небо се отворило. Небо се отворило. И тоа е тоа. Ајде да го видиме видеото со Дарко Панчев. А со мене се направиле видео, па чека па не. А чека. А, па ова е нешто изненадување. Ова ја не знаев. Хм? Да. Што го нема? Го нема видеото?
Не, многу. Не, чекај, многу, крик, спора, многу, полека, бе. Многу кај голови се, не знам, ако ги сите ги ставале, треба... Е, па многу е тешко. Ке помине и Англија, Словачка. Не, ова се некој не до... Еве. Видимо сада. Видимо сада Дарка Панчева. Да, добро, ова е на превалот во Атина. Атина? Она позната, познат натпревар. Ова е еден прекрасен волеј удар, тука и Михајловиќ ќе ми даде долга топка. Еве сега. Ова. И ја ќе извадам еден извореден тежок удар, тој е волеј удар, али голманот изворедно интервенира. Еј бра. Дајте на студи. Измиксајте на. Да, ова беше добар голман, иначе Полјак. Голманот е Полјак. Аха. Али одличен голман беше. А, добар воле. Добар, добар воле, али добро. Добро, ама и тежок агол. Тежок агол, така да, да. Е, сега ќе биде првиот гол, кој исто така изваредно тежок. Дадено исто така од волеј. Аха. Со лева нога. Тешка позиција. Што не е типично за тебе. Да, да, да. Од тешка позиција, убав гол. Оу, браво. Епа тука ги казивме грците за малтретирањето што го правеа два дена. Аха. Тоа беше таа утакмица. Па вечера ви дадува ли после ова? Е, нево, пун стадионот, гледаш горе како е доле, горе пуно све. Семафорот него виде огромен, чути зборе дека го угаси ја одма. Добар. Кој што тиреше тоа? Ова е тежок гол, ова е многу тежок гол. Кој ти набаци? Пошто пази мене, у исто време ми влегува играч со клизеќе, значи, изузетно тежок гол, да. И Тарко Панчев волеј ударцем доводи Црвену звезду во свод 1-0. Судијата беше русин, така да не е проблем. Комуникацијата не беше добра. Наш човек, наш човек. Е, ова е више шут, ова малце и среќа, секој што шутира од далеку, малце треба да има и среќа. Е, тоа сакам да прашам. Видов на Меси еден неверојатен шут, посебно од ова кога шутира од слободен. Види, ти шутираш према гол и сега треба малце и да се погоди да иде кај што треба. Така. Е, тука ја шутирам. Аха, видов се. Гледаш, ова е као полулоп нешто доаѓа, ама по-јак. Го изненади. Да, ова е висок голман, много е тешко да го лобува. Европски шампион. Не, он сега кажува една реченица, тоа е само знак. Вика, оваа победа ја носи Звезда на пат кон новото европско финале. Значи, ние бевме пак близко до следно финале следна година. Ние веќе сме прваци. Значи, ние сме веќе европски прваци тука. Али бевме многу близко до повторно да играме у финале. Што ќе беше огромен успех. Ево, заврши. Е, ова е златната копачка. Ама сега ќе ја видиме па сребрена ако. А гледаш како ги давам головите пошто викаат тие што не разбираат фудбал што слушале да. Она од Мукајли, а вика Дарко вика се од еден метар ги даваше Лјестуме. Па виде колку беше близко од метар, метар и пол. Метар и пол нека беше. Двата гола беа. Овој последниот посебно. Метар, метар и пол отприлика. Вториот може да беа, може да беше 3 метри вториот. Нека бил 3. Да бил 3. Ајде да го видим друг. Гледај сега што е шутиране. Е, ова гледај сега. Чекај, гледај ви што е шутиране. Гледај. Еве го. Оу. Е, Оливер Митковски. Добар дриблинг. Добар, ово е добар техничар, он има тренирано Оливер Митковски. О, како ти влезе Клизеќ и го избегна. Еве го, мене набацување, тука, ова ништо не е договорено. Ево, чекај. Не. Еј, кај отиде, бе? А, еве го, оп. Меѓу двајца, како е прима? Па молим те, значи меѓу двајца. Со такво чувство влезе од позадина. Гледај. Да, тоа нема. Па луѓе, дали ова могуче? Со такво чувство им влезе од позади да мораше да го клаиш. Дури за малце ќе му го ставиш меѓу нозе. Да мораше да го клаиш. Е. Е, дека веќе почнува да не притиска. Многу јако. И сега ќе дадам уште еден гол со глава. Овој гол со глава, знаеш колку време сме го снимале? Да. Е, овој гол. О, браво. Од корнер сме го снимале Дарко. Како ја закуца? 3 сати. Правилно школски ја закуца. Се наведна со чело таван. Па добар тренер има. Да, па нема, се гледа дека си напредува. Добар тренер, значи Ванчо, па Иле, Стефановски, он нас направи луѓе стварно под. Еве го Гораст, ова беше. Да, горе се гледа дека е бек. Се гледа Гораст дека е бек, крупен, корпулентен, али не проаѓа пиле кај него, нема. Еве го моментот. Еве Оливер Митковски, он кажа. А, добро. Уште на проби. Уште проби кога правевме за филмот, Оливер Митковски кажа: Дарко, на Дарко Митровски. Дарко, макази правам
Еден кадар ќе ми смислиш, ја да дам гол со Макази, добро ги правам, он има тренирано порано. Добро, одлично. Фудбал и е многу добар техничар беше. Меѓу нас се гледа дека е креативен. Одма се гледа дека е креативен. И Дарко вика: "Добро, тоа е зацртано, а голот со глава никако да дам гол." Викам: "Ја глупли сум, мајко му, што е работа?" Да, да. Не може да погодам. Знаеш колку беше тешко, зашто вака падна сонцето негде 4 сати, 4:30. И падна сонцето на овој агол, а топката како изведува од корнер се поклопува со сонцето. И јас скокам, и абе пречи, со око, со уво, не може да ја погодам топката. Се скапам. Си треба да ја нацентрираш главата малце. Не, имаше порано. Порано кисела вода кај рампа имаше еден го вика: "Кај кидеш да центрираш?" Тој човек вика: "Кај Арсич." Сите го знаеа Кај Арсич. Старите Скопје ми го помнат. Требаше да ти дам Кај Арсич. И ако некој не игра добро или ако не е прецизен, види вика Кај Арсич дека те центрира. Да те нацентрира. Али не е више таму тој дуќан, не постои. Не, па добро, тоа се. Ова ти зборам од порано, да, јако дете памтам да. На рампа. Само да видиме, а веќе е време за почна Англија крајче, да. Зашто почна Англија Исланд. Да. Ајде да видиме Зајче што ќе каже. Ајде, Зекуле. Ало, Трајче, Трајче има моркови. Знаеш како вит има направил? Не ли биле добри, добри морковите, да, за... Да, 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 да. Еве го, тиде на таа страна. Еве, јас знам. Овде. Да ги измешаме, да не знае точно од кого е. Не знае. Ајмо, Трајче, Исланд е кај мене. Ајмо, Трајче. Значи, Трајче едно 65% ги има погодено. Прво мириса. Да, секогаш. Прво мириса. Па добро, не е толку професионално видовит. Да, не е прво. Иако му се очита како Магента и него. Магента очи има, бе, стварно. Али гледај, гледај. Не геше да јаде од Исланд? Ово е нешто ласте мириса. Ова еден, еден. Не, Трајче, не, не мене. А он сака може од ова, бе. Ајде да пробаме од ова. Дај, Трајче. Ајде да видиме. Ајде да видиме од ова. Ајде, Трајче. Англија. Англија, значи, Англија, добро, еве. Еве, вака ќе го оставаме. Трајче, кажа Англија. Сепак Англија. Еве, оставаме Трајче својата заслужена, да, вечера. Добро. Тука ние го испраќаме и Трајче, затоа што, да, ова е... Во легендата. Последна емисија, да, со Трајче. Па за две години, ако е жив и здрав, а и ние... Па еде жив и здрав. Здраве, Боже, ќе се видиме. За две години, знаеш што? Ово, да, кап Трајче доаѓа. Трајче, голем. Тогаш ќе мора свинско да му носиме печење. Хамбургер. Се гледаме, драги наши, се гледаме на полувреме да доподелиме уште по некој подарок. Чао. Тој кој го даде голот? Првиот гол, Сигурсон, со сигурност. Со сигурност. А и вториот? Вториот гол, Сиктерсон за Сиктер. Ајде, Сиктер. Јас мислам дека ова ќе биде еден таков Сиктер за овие Брекзит, што сакат да излезат од Европска. Ова може да е све споено со тоа. Ова види, ова е карма. Ова е карма. Али секоја чесна Горас, твојот колега, значи навива за права екипа. Браво, навива Горас за Исланд, бе, рибар, рибар си браво, е човек. Горас, да, да, браво. Го поздравуваме Горас Цветковски што навива. Е, пази, има многу добар овде мајчка. Пишете мајчка даваме за Пенчо Петров. Пенчо Петров, контактирате не на Facebook, пишете во инбокс за да ве контактираат назад од организација. Знаеш што вика Даре, пишал: "Најдобро од Исланѓаниве е Харт." Голман на Англија. Па добро. Па најдобро одигра за... Не, не, веројатно асоцира на вториот гол кој беше објективно грешка Голманова. Голман... Значи не изреагира добро, не падна брзо и ја чепна малци по земја му е глежа. Да, по земја му ја пушти. Па добро, затоа е Голман, се мора да пази. Па како тој му работа, бе, јали ке га учу? Како првиот гол на Шпанија, на Италија денеска, Голманот ја избива. Да. Не смее добар Голман да избие, тоа е полугол. Да, да, тоа да, е да, тоа. Значи, само меѓу нозе се рачуна два, ова е... Тоа во женски фудбал, да. Гол и пол. Чека да видиме. Перо фрижидерот и за мене. Абе, од пријаска, бе. Перо фрижидеро и за тебе, еве, мајчка. Да, да. Леле, бе, за мајчка. Ради на димакот. Па човече, направи нешто, бе. Ништо не направи, мајчка. Чека да видиме, ова е радување. Дали некој во прославување гол закачил видео, само да видиме. И тоа треба да го направите. Да. Ајде, бе. Ево, прославувањето, мислам дека нема видео. Нема видео. А да видиме сега во другите категории и другите рубрики, тоест, не категории, рубрики. Ова е лукалайк, немаме ништо ново, мислам. Ова што е? Поздрави и честитки. Е, има уште една рубрика. Се вика поздрави и честитки. Е, сега е веќе време да ја отвориме, ќе ја видите на footballmaniashow.mk. Рубриката е најдолу, поздрави и честитки. Тие поздрави и честитки ќе ги бираме најдуховитите. Например, пишете ја за некој ваш другар,
кој што навива да кажеме за Италија, а Италија да кажеме ќе изгуби 4-0. И тоа се вика сеир. Направете една таква за сеир, поздрави и честитки. Не, ова не, Михаил Поповски, Шведска, Златан Ибрахимович, некој му личен на Златан Ибрахимович. А јас сум личен на некој фудбалер, чека да го најдеме кој. Ги гледам сега во вие, даре? А во твое време немаше обележување со пена? Не, не. Што пена е тоа за бричање? Да има... Во наше време фудбалерот представувал лично си надворот терен и на терен. Денеска е фудбалерот многу и многу маркетинг и многу пропаганда, нели позитивно во смисла на фудбалот. Да кажеме еден хамшик со онаква фризура у наше време да искочел на тренинг, било кој тренер ќе земе апарат ќе го ишишал одма на лице место. Значи тоа беше дисциплина, малце војнички, малце доблесно, па, самурајски. Види, фудбалот е и војнички живот, самурајска и бара дисциплина, да. Така да, тоа беше просто незамисливо такви работи. Али сега малце се смени, фудбалот стана... Добро, маркетингот тоа заработуваат, продавање дресови, така, реклами... Значи, многу пари се вртат, да. Многу маркетинг компанији се тука вмешани. Да. Сега он рекламира гел и сега мора да му е таква фризурата, разбери. И кило гел има. И кило, у наше време немаше тоа. Ја лудира топката со глава, да. И не му се растура фризурата. Да, ама не ја ни дупнувал ни топката. Е, па прошли пут дубна една топка, виде. На која беше? Швајцарија со некого. Албанија не. Не, не, не. Не Албанија, со Франција. Можно е. Изгледа со Франција беше. Можно е, да, можно е. Скина два дреса и топка дубна. Мислам дека топката е дупната од фризура со боцки. Од пред тоа. Од пред тоа. Начната е од негде. Ја дозгази ја после. А ова пена за бричање е ова што го става? Ова е оригинал пена за бричање, сам не знам дали има. Па не оси носи и бикче. Бикче дали има? Да, бе, да. Тоа е за тревата, например, негде. Како е па за тревата? Так, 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 так. Ке среди малце. Па треба така да напри. На пенал кога местат, не ли се прави дупка малце, зезнато е тука да е најрата. Да, има малце, секоја злобнатина, да. Епа, за тоа е пената, врррррррр, да. Околу. И ке ја подигне. И само со бикче, цака, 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 ке ја собере тревата, да си ја подмисли. Гледаш, бе? Има логика. Па све на нас ли бе даре да ни текнува? Добра, ајде, ке ги да учиме. Ке ги научиме. А тоа е добро, гледаш, он тука си го носи тоа пена за бричање што е судија. Да, да, тоа е добро за војно лице во војска порано кога се идеше. Бричен ли си бе? Не си бричен тазе. Брзо. Чак, тука одма. Бе на писта. Одма на сабајле, писта. На смотра, како се вика тоа сабајле? Имаме еден многу јак вица, но малце е вакво незгоден, не го кажувам. За тоа пистата. За пистата? На смотра, да. Ки ни го кажеш out of records. Out of records. Чека, нека провери во Лука лайк, пратив едно другарче на бел што личи. Одма, само момент. Па не е лесно некој на бел да личи, ај баш да видиме. Сега да видиме кој е. Он е специфичен. Да. Само да видиме дали оваа рубрика, Лука лайк. Еве. Сега другарче не може да стигнам, многу имам пишуваат, посебно за поезијата, ама пак им кажам поезијата мора да биде лична. Некој дечко пра што личи, ама ви реков другар ако сликате или некој на улица. Само да видиме бел. Овој што личи на Герет Бел. Ајде да видиме. Бојан Тодоровски вика. Да пече руки да знот екзист. Ко нема ова? Песна, ова го нема. Чекај, само малце. Еве го. А, еве некој сликал. Александар Гичевски. Вика, брат ми личи на Герет Бел. Вајде е ова. Чекај. Еве го прво да... Ама зашто нема бе не се појавува? Ќе видиме после од техничарите. Да го отвори, да. Овака го има, ама на ситно, на крупно не ми го отвара. Еве го овдека ова. Може ли еден зум? Колку може овдека, да го ова, да, да, да го приближи. Колку може да зумират? Еве го дечко. На Герет Бел, ама кажи му сериозна фасада напред да може да го сликнеме. А ова е другиот со лице. Овој личи на Герет Бел. За Бојан Тодоровски мајчко. Не е Герет Бел лево. Не. Овој Сашко Бојан Тодоровски. Сашко другарче личи на Герет Бел. Оригинал. Тој личи многу. Мајчка за Бојан Тодоровски. Оригинал, он личи, да. Овој Александар Гичевски. На кого? Абе, може личи, ама на оваа слика не личи. Мене повише ми личи овде на Озил. Па може да се каже. Ова е сестра му на Герет Бел. Да. Се женила со брат му на Озил и имале дете и вака личи, има... измешано. Да, да, да. Е, може вака, еве мајчка за тебе. Значи, ова почитувани гледачи, вакви бараме, да, фалат. Вакви бараме лични, домашни што имате некои, да, свои, да, пријатели, блиски, а не од интернет да ги симнувате. Тоа ние ви ги ставаме од интернет само за да, бре, овој колку личи македонскиот,
Месут Озил. Чека да видиме. Чим вика македонски, значи ова е тука. Негде. Па не го отвара. Денеска... Ова... Не се разбереме од екипа. Денеска го сликале на площад изле. Не бе, сега ке... сега го види. Види колко личи. Ова вдек. Сега го вижда. Прати на монитор добро. Еве да. О, браво. А? Како не? За Дејан Дади, абе две мајчки. Две мајчки, да. За тебе и за овој што личи. Личи само личи. Не ме да. Зафркавај, види го колку личи. Личи, личи ово дефинитивно. Ова е некој вамбрачен на Озил. Да. Тото мислам да, да не ме разбра. Али да али дечкото пријаска што беше личеше на Бел, дефинитивно. Тој на Бел личи многу, ама не знам кој е тој. Другарчево, вика дека му е другарче, значи Бојан Тодоров исто така мајчка. А вика Горан Попов, Вардар. Што е ова? Само да видиме. Огромен Мартел. Да, Горан Попов што игра во Вардар, да. Да. Тој е левиот бек на Вардар. И наш репрезентативец. Сега и оваа фотка да отвориме. Он личи на некого? Еве. П. Коталески. Ова го праќа. Кај сме? Еве го овде. На Бел? Не. Не, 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 не на Бел. Огромен Мартел. А, Game of Thrones личи. Горан Попов. Вардар. Добра, мон не е на европско, така да... Ние бараме сепак. А, ја утнавме темата. Да. Ја вака порано на македонски ќе напишам, абе составо, знаеш каков ми е? Да, да. Лепота состав. Сепак бараме играчи што се на европско. Играчи од евро од да. Евро 2016. Да. А јас така по македонски ќе напишам, абе топ ми е составот. Ама кет, зашто? Абе темата ја промаши ме вика. Е, добро викам, така бев инспирира. Македонски услови. Чека, има доста дека на Lookalike најмногу се праќаат. Само да отвориме. Еве го, Герет Бес, некој му личи од дека. Роберто Баджо, Топер Харли, не. Добро, вие се сите од интернет. Нема да ги отвараме, пошто се кажавме дека ти од интернет. Не, туку некој како вие дечки. Браво за дечки, да. Кај ги најдов тебе вие? Од мало, од школо, да. Од фамилија. Од мало, школо, роднина, братуче, братучетка. Па макар и братучетка. Боже. Братучетка да личи на Кристијано Роналдо. Виде братучетка ми? Иста Кристијано. Не, виде братучетка ми колку личи на Гатузо. Ей! Овие позади, кај се сме? Братучетка ми иста како Гатузо. Чека да видиме кај сме, уште еден бек да направам. Некоја нова... Овакво од рубриките, што е ова? Ова е... Прославување, да не имаме ново жонглирање на глава. Даре, колку пати удираше ти жонглирање? Или не си жонглирал? Па види, ти кажам, види, ние професионалните играчи обично не се замараме за тоа нешто. Тоа поише жонглерите го прават. Овие што се има жонглери кои при... да, резимо ние работиме други елементи. Да, да, да. Иако сме жонглирали, на пример, зошто се дава значи го даваат, вајда некој тренер ќе каже, ајде денеска правиме на тренинг жонглирање. А добро, тоа е вежбање, тоа е вежбање за да имаш осет со топката. Знаеш, едноставно да ти се лепи топката, така се вика. Вака, Александар Размоски не го пратил видеото, ама вика 23 жонглирања на глава. Прати го видеото да видиме. Да. Ти добиваш мајчка без проблем и влегуваш во трка за големата награда. За големата награда на Монте Карло. Да. А дека е нешто од Босна, само да видиме Ники Петрески, Ники Петрески доби овакво. Александар Петров вика 33. Прати го видеото бе брат. Така е, така е. Прати го видеото бе, на лепе очи не може вака да дам. Еве како што се потрудил Ники. Еј Ники, секој шест 90 пати. И овој во вода што жонглира. Ме изненади. А не знаеме дали е тоа верно, дали он мислам. Не, верно. Не, не, дали е тоа, не знаеме дали он пишини. Пишини во име. А, да, што? И видеото е 2011. А, добро, добро. Пишува на ваква на фотографија. Али е тешко да се жонглира во вода секоја час, браво. Еве тие ќе му ги рачунаме, колку еве ако удри 20 пута 3 ќе му ги рачунаме. Па бога би во вода, да. Во вода ќе ги рачунаме пута 3, значи еве ќе го рачунаме како 60. Да, да, да. Абе така ќе ги направиме наградите, прво, второ и трето. И трето, така. Така, првиот добија телефон, е, сега, втори фудбал. Има време до 10 јули да тргне до Халкидики, да направим еден клип. Ако немаш пасош, а немаш време, до тогаш да го извадиш, да. Тркни до Охрид мајката. Или до Охрид, или овде до Вардар, оваа плажа, ваша е градскава плажа. Нема ископа. Копа Кабана, како е вика? Ама Копа Кабана е ископана више. Сварно? Епа, затоа е Крстија Копа Кабана. Да копа, сакаш, ја прават и ја копаат. И сега е скопана целата. Има логика. Сега е само копа, кабаната го тргна. Кабаната ја тргна, на време. Само копа. Копа Дел Мундо, чекай да имам кој вика. Рече нешто многу јако. Овој ме притиска, Иван Ташев цело време ме притиска да читам
коментари и поезија од личноста, легендарниот Калински. Значи, не од него, пак ја ти кажам, упорно ме притискаш, ми правиш притисок. Не можам. Него не може никој да го имитира. Не, не можеш. Значи, не, се обидуваме да го имитираме, не да го цитираме. Значи, се обидуваме да го имитираме. Напишете, абе, многу сте бе, ќе ли да ве учам? Како да стигнете до фудбал или до маечка? Ќе бираме најбоља поезија на 10 јуни и за тоа ќе даваме награда. Абе, а награда давам од рака. Значи, ќе земете се, како да ви учам? Ја да сум директор, би дал едно 100-200 телефони овака без проблем. Еј, ама ти да си. Ама не ме става. Много... Абе, ти си. Ама не ме става заради тоа. Е, па да, затоа не те бират. Свика, да ќе го ставиме, ама отиде све. Па, динер, не... динер нема да видиме. А нек се радува народот малце нека, дадат малце телефони поише. Слушај, пак ќе ни викаат лута од организација. Абе, немајте бе толку бе тоа со телефонот, бе, не притискате. Слушај, што сакам да кажам? А, па ја ли да ве учам? Земи книга поезија, не знам, од Раде Силјан, од Михаил Ренджов, од некој земи и види ја, и која ти одговара, подмести ја малку, нека ти инспирира за поезија и ќе ја направиш во фудбалски стил. И ете ти, абе, све ве мене да ми текнува, бе, даре, и ко пенава за бричење. Не, може не е пена за бричење, може е хопла. Па ништо може чудно. Е хопла. Пошто требате е као салата, да, може се да жвака, е. Се јаде, така да можна. Тоа е можно, знаеш, може да е хопла. Па знаеш еден натпревар пред 30 години, ова е анекдота или вистина. Играле Колумбија и Јамајка. И у 10-та минута прекинат натпреварот бил. Судијата скирал крај. Крај. Зошто вика? Па јамајчаните испушиле цела трева, а колумбиците ги шмркале линиите. И прекина натпревар, нема натпревар. А, почна второто полувреме, 2-1, Исланд-Англија. Ние навиваме за Исланд. Да го видиме чудото вечер. Да видиме чудото дали ќе има изненадување. Значи една голема Шпанија поразена денеска. Да видиме да, и Англија. Шпанија објективно не заслужи, Италија си одигра одлично, да, коректно. Шпанија го продолжува лошиот тренд на светско пред две години. Да. И ова е европско. Не одигра така, многу добро. Тоа многу изморење. Веројатно треба генерацијата да се менува. Да, да, време е за тоа. А се гледаме на крај, значи за 45 минути останете со нас на footballmania.show.mk. Браво. Не, ова не е изненадување, ова е шок чудомба. Чудо. Шок бомба. Чудо, чудо. Значи, Сиктерсон со вториот гол за Сиктер, Брекзит за од Европа. Од Европа. Значи, им направи Сиктер од Евро 2016, они си го следат својот народ. Така е. Кој што гласаше да се излезе од Евро. Еве, излегува од Евро. Комплетно излегува од Евро. Комплетно излегува, сега ги нема воопшто. Браво, Исланд, рибарите. Рибарите, колеги. Ја би ја замолил Маја за утре да купи од Сабајле кило, две кила риба, за да у нивна чест сакам да ручам риба. Утре сме на риба. Мора да ги испочитувам, утре сме на риба, утре ручам риба, нема шанси. Нема шанси. Утре сме на риба, кај даре, Маја памти ова. Да. Нема да се прави сега, не слушнав, касно да, видов. Слушна, да. Не, не, знаеме дека ја гледаш емисијата. Да. Еј, рибарите, рибарите стигна до четвртфинале. Рибари тренери направија рибари. Види сега, ако ги тренираат нивните играчи рибари и направија ваков успех, па дај бре, ние низ Македонија има толку рибари да ги собереме да не ги тренираат играчиве, гледаш дека има успех. Успех има. Може рибари. И ние ќе да направи... па ние колку рибари имаме, страст. Колку сакаш тргни од Скопје под према Демиркапија, врие. Ма тука околу Скопје само на Вардар колку има. Дај да ги активираме да бидат тренери, да ни ги научат играчите. Гледаш што се дешава. Браво, срцето ни е полно, зашто ние секогаш навиваме за послабиот. Дали тоа човечка особина или може наша особина? Ама заслужено. Заслужија течки. Не, не, заслужено. И шала на страна, ова треба и за нас да биде мотивација. Така, за една мала земја без традиција. 20 години играат фудбал, престигаат меѓу 8 најдобри во Европа. Колку има? 350.000, 300.000. 300 и нешто илјади становника има, да. Имаат колку рече? Околу само 100 уствари професионалци, а 10% играат фудбал. 33.000, да. 33.000 играат фудбал, 100 професионалци стигнаа до четвртфинале. Али немаат традиција, пази, немаат искуство, немаат школа. Значи ова треба да биде и за нас, како ти кажам, една огромна мотивација. Да, да. Меѓу 8 најдобри во Европа се, еј, да не се зафркавам. Точно. Тоа е страшен успех. Во Европа, меѓу. Меѓу 8 најдобри во Европа. Меѓу Германија, Италија, еве Шпанија испадна. Кои беа други? Франција. Секоја чест. Секоја чест. Секоја, ја немам зборови стварно. Многу сме весели за ова. Браво. Брекзит, Брекзит им направија. Прав Брекзит. Е, ова е комплетен. Ова не е комплетна Британија. Сепак ова е само Англија.
Ама дел од Британија, ама добро, тоа срцето на Британија се пак е Англија. Ама британците највише гласале за виза за до Европа, така да им се исполни желбата. Да, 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 им се исполни желбата. Еве ги рибарија, видеја срцкеве како се браво, било. Браво, браво. Знаеш дека може некој има меѓу нив таксист, пекар, пекар, лекар, апотекар. Значи, не, може овој, не се сите профити. Овој лево лови на орша, а овој на олово поише. Има еден на пет, овој на пец, овој на пец. На пец и на пченка, да. На пченка, на мало, да, на ситно пак. Да. Браво за рибаре, видиме, со деца, со све. Секоја чест, ни направи ја кејф. Ух, ова беше одличен адреналин. Да, сега се зажестува атмосферата веќе. Да. Осмина, четврт финале, полуфинале така, стигнува. Така. Добро е што веќе нема да сме во студио, туку ќе бидеме. Да. Од 30-ти натака, 31-ти, 2-ти, 3-ти да. Сме Скопје. А, на поштат? Мислам, Скопје, Струмица, па Тетово, па Битола. Така да знаете, и после уште три пати на плоштад пак. Уште три пати сме на плоштад, значи ве чекаме на 6-ти, 7-ми и на 10-ти на плоштад Македонија. Ќе се видиме таму, таму ги коментираме, може некоја публика. Ама сите игри остануваат. Се што се случува. Не, истото, се се случува. Се, истото, да, само ние ќе имаме уште поголем адреналин, сакав да кажам зашто нема да сме во студио, сепак имаме да. Интеракција, ќе имаме така. Публика, тоа многу ни се свиѓа. Добро. Тоа е супер и за нас. А, само да видиме што се коментарите. Седете со видео Александар Размовски. Ке бидете известени зашто веќе завршуваме. Да. Во следната емисија ќе провериме се и ќе прочитаме и ќе доделиме награди. Награди. Што е ова? Цветковски Петар прашува кој беше постав Саше? Ќе ги прегледаме тоа за следната емисија. Не сакам, инак... не сакам да ги спомнувам пак директорките, директорите да не ми ја расипува вечерта, али следната емисија. Ама ќе ги викаме на риба, веќе. На обавезно. На риба. Не, јас сум многу, како ти кажам, за народот, кефлија. Не, зборам за ова, а, за Исланд. Мислам, ми направија голем кејф. Многу, многу, многу. Не дека навивам за ниф, али убаво е да видиш вака мала една селекција која прави фантастичен успех. Ова е стварно убаво. Одлично. И некој ми се јави таштата пред малку и ми кажа, некоја жена нејзина, жена нејзина, жена нејзина пријателка, рекла на детето го терала, иди бе учи нешто бе, како така ќе останеш бе, иди учи нешто, еве, еве барем глумец. Барем глумец биди. Демек, па тоа глумец, да, човек ли е тоа? Кој нема што да правиш? Кој нема што да правиш, земи. Исто една пријателка на мајка ми така кога се запишувавме на факултет, исто има кажано. Демек, куде се запиша Сашко, на кој факултет? На глуму, мајка ми целата срека на глуму. Чега, на драмски. Ти со бабата да не зборуваш. Со баба, со таштата? Ташта баба, така. Да. Не, и, многу сме другари. Има еден многу јак вид за бабата и за зетот. Кажи, кажи. Па биле скарани. Ага. И зетот бил трговачки патник и го немало неколку дена и бабата дошла дома да спие со ќерка си. Ага. Ара мој се вратил еден ден порано. Вечерта касно се истуширал и легнал и спавла. Ама мајката, ќерката за да биде комотна на мајка си, успална ја ставила. И овој зетот влегол успална, не знаел, завршил работа. Бабата. Завршил работа. Не се знае. И утре дента станува жената на ќерката и да, сопругот и вика: "Абе добро, вика, ти се врати извинете, да бе, па ти вика кај спиеше?" Па ја вика, тука таму мајка ми спиеше. Леле, како бе така? И овој кажува, дека на април белја. И станува, станува бабата и вика, добро бе, мамо, вика. Па шо не му кажа, вика, ако не зборите, вика. Е, вика, ја не зборам сега три години со него, та за пет минути, вика. Е, па па нека се кара со зето. Е, па па нека се кара, е, гледаш што се десило. Не, ја, мислам дека го кажував овој за таштата и за... Ја вика не зборам три години за пет минути. Мислам овој за таштата исто дека ти го кажувам. Зете ти, ја да се даву реку, шо ке направиш? Поздрав до сите зетовци и бави. И до зетовци и тешти и бави. Да се сакаат. Да, зашто, види, што вика приказната. Наравоучение, не се кара. Наравоучение е опасност. Не, не, одај како беше. Зете ти ја да се даву реку што ќе направиш за мене? Па баба ќе оттрчу у град по помоќ. Како бе зете такој, па град е далеко. Бабо, ја за тебе, кој треба и подалеко ќе. Подалеко ќе одам, да. Браво. Што имавме? Да, се спомнавме, да. Ја затвораме оваа емисија. Ова денешно издание на Футбол Манија Шоу. Значи се гледаме на 30 во 20 часот и 30 минути ќе се јавиме од центарот Плоштад Македонија, од зградата на Телеком. Вие праќате и понатака во нашите рубрики, праќате видеа, праќате предлози, праќате поздрави.
ќе доделиме уште подароци. Оние кои што добиле подароци до сега ќе бидат контактирани. Не грижете се. Пренесете на сите дека треба да се видиме на полуфинале и на финале 6, 7 и 10 јули на площад Македонија. Таму ќе коментираме. До тогаш, чао!